Министре, касниот Нова ТВ достави прашање до вас во однос на договорот за концесија на рудникот во Иловица. Вие не ни го доставивте. Што толку се крие во тој договор? Да цитирам во одговорот: „Доставувањето на информацијата би предизвикало погрешно разбирање на содржината.“ Може да ни објасните што е толку тајно во договорот? Тајно ништо не е во договорот, пошто ние ги усогласуваме сите мислења со надлежните институции, па и затоа дур да го имаме, значи да биде тоа како договор финален, ќе го објавиме во јавноста, но сакам да потенцирам уште еднаш, пред да се направи секој договор, ние секако ќе го слушаме и гласот на граѓаните во сите општини, не само во општината кај што е концесијата, но гласот на граѓаните во целина. Што се однесува исто така за концесиите, вие многу добро знаете дека тоа е процес и, значи, тие пред да дојдам ја да раководам со Министерството за економија, барањата биле поднесени во Министерството, ние ги проверуваме, но исто така сакам да напоменам дека секоја концесија што се дава во Република Македонија, Министерството за економија бара мислења од сите надлежни институции. Посебно тука сакам да ја напоменам дека без позитивно мислење на општините каде што концесијата е лоцирана, Министерството за економија не дава никаква концесија.